хотел Тино, дългогодишен бренд на квалитет покрај Охридското езеро. Уживајте во богатството на вкусови од македонската национална кујна, во пријатен и топол амбиент. Ви нудиме убави моменти со вашите близки. Хотел Тино. Да се поседува и да се носи накит направен од охридски бисер представува задоволство и чувство како да се носи непрекинатиот историски континуитет на најстарото езеро на Балканот, Европа и светот, Охридското езеро. Историјата до охридскиот бисер е важен исто онолку колку што е важно и продолжувањето на лозата на мајсторите при изработка на охридскиот бисер. Еден од мајсторите на охридскиот бисер, кој што е поседува магичната формула за изработка на охридскиот бисер, е Михајло Филев. Почетоците на креирањето на охридскиот бисер во фамилијата Филеви датира од 1928 година. Неговата семејна лоза Филеви е една од најстарите производители на уникатниот охридски производ. Всушност, целата фамозна сторија за охридскиот бисер кај Михајло Филев започнува со сторијата за неговите предци, од кои се издвоиле две гранки на семејствата Филеви. Она од Никола Филев, од која што потекнува самиот Михајло Филев, како и она од неговиот стрико Павел Филев. Имено, таткото на Михајло Филев, а поголемиот син на Михајло и славјанка Никола Филев, тајната формула за изработка на охридскиот бисер ја наследило својот татко Михајло Филев на само 15 годишна возраст, односно во 1964 година. Сепак, неговата примарна дејност представува лекарската професија, специјалист за детски болести, педијатар, која што ја обавува во континуитет. И покрај професионалните обврски и потребната наклонетост кон својата примарна професија, Никола Филев во ниту еден миг не го запоставил благородниот занает за правење на познатиот охридски бисер од неговиот татко Михајло. Никола Филев, носејќи го гордо името на неговиот дедо и знаејќи ја тајната формула за изработка на охридскиот бисер, токму од неговиот дедо и неговиот татко Михајло Филев, во континуитет ќе проложи со афирмација на охридскиот бисер и пренос на својот син Михајло. На овој начин фамилијата Филеви обстојува скоро еден век и преку четврта генерација на мајстори продолжува и понатаму. Како еден од представниците на најновата генерација на фамилијата Филеви, а од гранката на Никола Филев е токму Михајло Филев. Михајло Филев е роден во 1981 година, а од своји најмали нозе бил присутен при изработувањето на охридскиот бисер. Впрочем, охридските бисери, гердани и разновидни други накити му представувале и првите играчки бидејќи бил во постојан допир со нив. Михајло Филев постојано бил во работилницата на својот татко Никола, каде што помагал при изработувањето на охридскиот бисер. Тајната формула, која што е оставена како аманет во фамилијата Филевци, почнувајќи од првата генерација Никола, втора генерација Михајло Филев, трета генерација Никола и Павел и четврта генерација Михајло Филев, од страна на Никола Филев ја наследил на своја 18 годишна возраст. Покрај семејниот занает, Михајло Филев во 2005 година успешно го завршува и образовниот циклус при Факултетот за туризам и угостителство, насочувајќи се и во својата професија кон афирмација на развојот на туризмот и значајните одлуки на туристичката дејност, представени преку афирмација на охридските, а со тоа и на македонските добра ширум светот, како што всушност представува и охридскиот бисер, изработен од фамилијата Филеви. Токму поради подобра афирмација на охридскиот бисер и полесна достапност до купувачите, Михајло Филев отвара свој дуќан за охридски бисер во 1996 година, наречен Антица 1. Продажниот салон денеска се наоѓа на улицата Коста Абраш, број 1 во Охрид, во кој што Михајло Филев ги изложува своите рачно изработени експонати на охридски бисер. Секоја генерација воведувала нешто ново во креирањето и создавањето на охридскиот бисер, со што дури и вистинските познавачи на охридските бисери можат да утврдат кој бисер на која генерација припаѓа. Михајло Филев започнува и нови предизвици и компонирање, но свесно и зачувување на значајните стари занаети со охридскиот бисер, а пред се филигранството. За својата дејност при изработка на уникатниот охридски бисер и филигранството, Михајло Филев добил многу признание и сертификати,
од учество на голем број на туристички и културолошки саеми. Едно од признанијата е дипломата доделена во Призрен во 1998 година. Во 2004 година Михајло Филев го отвара и својот втор продажен салон во градот Охрид, наречен Антица 2, на улица Цар Самуил број 20, со што станува и подостапен за големиот број на заинтересирани клиенти за охридскиот бисер. Представникот на четвртата генерација мајстори за изработка на охридски бисер, Михајло Филев, исто така, започнува со новитети кои уште повеќе го афирмираат брендот охридски бисер, како што се бисери во темна боја, во различна форма и слично. Она што е особено значајно е дека Михајло Филев при изработка на оригинални охридски бисери успешно ја афирмирал дејност од неговите предци. Но исто така во секој сегмент успева да го афирмира на секој можен начин и неговиот роден град Охрид и Република Македонија. Затоа многу често Михајло Филев го добива и епитетот културен амбасадор на градот Охрид. Ако се земе во предвид историјатот и заложбата која што ја спроведувал Михајло Филев од втората генерација мајстори за изработка на охридски бисер, за регистрација и заштита на дејноста во денешницата, истото тоа го спроведува Михајло Филев од четвртата генерација мајстори за изработка на охридскиот бисер. Така во 2014 година Михајло Филев за својот занает согласно законските прописи од Државниот завод за индустријска собственост на Република Македонија по претходно барање добива решение за признавање на трговска марка. На 25 мај 2012 година Михајло Филев од Државниот завод за индустријска собственост на Република Македонија добива решение за стоковна и услужна индивидуална марка со што охридскиот бисер кој што изработен од Михајло Филев станува и заштитен бренд. Со овој чекор Михајло Филев на некој начин покрај што го зачувал и го негува занаетот од своите предци, тој и го заштитил продуктот за идните генерации мајстори за изработка на охридски бисер од фамилијата Филевци. Особено важен документ пред дејноста во изработката на охридски бисер представува и Лисабонската декларација, добиена на 31 март 2013 година, со што признанието и заштитата на брендот охридски бисер е на светско ниво. Едни од најзначајните документи во заштитата на дејноста за изработка на охридски бисер од страна на Михајло Филев се решението за заштита на географскиот поим охридски бисер добиено 19.6.2013 година од страна на Државниот завод за индустријска собственост на Република Македонија, како и решението за право на користење на поимот охридски бисер, исто така добиено од Државниот завод за индустријска собственост во Република Македонија. Денес, покрај тоа што Михајло Филев, како еден од најревносните изработувачи на охридски бисер, отвара и трет дуќан на улица Линденска, во која меѓу другото е воспоставен и музеј на алатки, фотографии и модели на стари охридски бисери. Иницира пишување на статии и книги за охридскиот бисер, а токму таква монографија за охридскиот бисер во фамилиите Филеви и Талеви ја напиша доцент доктор Никола Митрович Бабе и Оливера Мишева во 2015 година. Додека браќата Кумев изработи документарно игран филм за охридскиот бисер во 2017 година. Исто така Михајло Филев во својата пропагандна дејност, со која што се афирмираат охридските бисери, но и градот Охрид и Република Македонија, стапил во контакт со огромен број на видни личности од политичкиот и општествениот живот, не само во Република Македонија, туку и низ целиот свет, се со цел презентирање и афирмација на прекрасниот охридски бисер. Всушност, покрај зачувување и заштита на брендот Охрид бисер, кој постојано го спроведувале мајсторите на охридскиот бисер, Михајло Филев ја проложил и семејната традиција во комуникација и доделување на накид од охридски бисер на значајни личности од политичкиот и обштествениот живот.